Чекајќи на старт на преговори со Европската унија која за се годи тешко поради бугарското вето, македонските власти ги интензивираат пријателските односи со официјален Пекинг. За тоа говорат и последните средби на високо ниво меѓу двете држави за релативно кратко време. Откако на крајот на април пристигнаа првите 200.000 кинески вакцини за COVID-19, со кои започна масовната имунизација во земјава, премиерот Зоран Заев и министерот за здравство Венко Филипче, заедно со амбасадорот на Кина Џао Цзуо, го посетија вакциналниот пункт во поликлиниката Јане Сандерски во Скопје. Никој што чека вакцини не е заборавен. Кина е подготвена да продолжи да ги продлабочува практичните размени со Северна Македонија, да работиме заедно во борбата против епидемијата и да промовираме економско закрепнување за придобивки на нашите земји и народи. Претходно кинескиот амбасадор изјави дека ова не само што представува нова пресвртница на солидарноста меѓу двете земји, туку и ново поглавје во пријателските односи меѓу двата народа. За експертската јавност, Кина па и Русија сакаат да го искористат фактот што нивните вакцини се побрзо достапни од оние на евроатлантските сојузници. Самото тоа им овозможува многу подобро позиционирање, углед и влијание. Наклонетоста на луѓето кон Кина после ова ќе се зголеми. Трошановски вели дека потврлањето на механизмот на Обединетите нации, како и солидарниот фонд на Европската унија во однос на Западен Балкан, го користи Кина. И тука нели вакуумот на собнеш изгубена доверба го пополнува Кина со својата навремена интервенција. На неколку полиња до сега Европската унија кон Македонија, особено во делот на проширување, значително потврди и кредибилитетот е сериозно нарушен. Ова само може дополнително да го влоши истиот, да. На крајот на април премиерот Заев се сретна и со министерот за одбрана на Кина генерал Веј Фенхе. Заев, како што велат од владата, рекол дека двете земји ги исполнуваат своите обврски од договорот за соработка во сферата на одбраната, особено во делот на военото образование и обуките. Додаваа дека премиерот изразил надеж дека набрегу ќе ги завршат разговорите за укинување на визите, со што ќе се интензивира соработката во туризмот, но и ќе се помогне да се оствари амбицијата на двете земји трговската размена идната година да ја достигне вредноста од 1 милијарда американски долари, која во 2020 година достигна 763 милиони долари. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.